Дозволете ми во оваа пригода, во мое лично име и во име на Министерството за внатрешни работи, да изразам благодарност на укажаната чест да бидам овде заедно со вас, да го прогласам отварањето на меморијалниот фудбалски турнир посветен на споменот и незаборавот на нашите колеги, херои Ерол Готак, Сашко Соколов и Коце Крстев. Традицијата е вредност, длабоко вткаена во човечкото постоење. Вредност која што не зближува едни со други, која што ја дава она важна нитка на благодарна и благородна почит, што им помага на спомените да останат бесмртни. Овој меморијален турнир ја има токму таквата возвишена цел. Повторно да не собере и сите заедно да се присетиме на ликот и делата на луѓето што некогаш беа со нас, се радуваа и тагуваа заедно со нас, кои храбро и достоинствено ги положија своите животи за нас, за татковината, нашите другари, соборци, колеги Ерол, Сашко и Коце. Одавајќи им должна почит ним и на нивните најблиски, чија што загуба ниту ќе може, ниту ќе се успее кога било да се надомести. Ние истовремено оставаме и една силна порака. Порака дека никогаш и заради ништо не смее да заборавиме кому и што му должиме. И дека тој долг не обврзува постојано и постојано да тежнееме и да бидеме подобри и подостојни луѓе. На крајот, во свое име и во име на Министерството за внатрешни работи, дозволете ми, одавајќи почит кон нашите загинати колеги и кон нивните семејства, да го искажам своето лично, длабоко уверување дека спортскиот дух на оваа наша традиционална манифестација се најдобриот влог што ќе овозможи и нејзина долговечност. Прогласувајќи го турнирот за отворен, посакувам успех на сите натпреварувачи и нека победи подобриот. На сите колеги од секторот за внатрешни работи од Струмица им го честитам престојниот празник 7 мај, Денот на македонската полиција. Благодарам.